Новогодишните и божикните празници и годинава се повод за традиционалното обраќање на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на темата безбедност во услови на прослава. За престојните празници ми останува да потсетам да празнуваме одговорно, да се погрижиме да го сочуваме сопственото и здравјето на најблиските, да не возиме ако консумираме алкохол или да не пиеме ако мора да управуваме возило, да не го објавуваме нашето отсуство од домот, правејќи го така попривлечно за крадците и разбојниците, а сомнителните појави да ги пријавиме во најблиската полициска станица. Пиротехниката да им ја оставиме на професионалците, оти далеку поубаво место за прослава е кругот на најблиските, одошто ургентните центри. Во однос на активностите на Министерството за внатрешни работи во годината што измина, Спасовски потенцираше дека Министерството имало успешна година. Седум сузбиени организирани криминални групи, со пресечени 16 меѓународни транспорти на марихуана и хашиш, со одлични резултати во заплена на наркотична дрога во вкупна процената вредност од 15 милиони евра,